Доцна синоќа при полициска акција во Тетовско Гајре, застрелан е 41-годишниот Лама, осомничен за убиството во Тетово што се случи на почетокот на јули. По него беше распишана потерница и беше баран поради бегство од психијатриската болница Бардовци. Полициските специјалци околу 22 часот вчера вечер со судски наредби извршија претриси во повеќе куќи на семејството на осомничениот во Гајре. Откако бил лоциран, тој одбил да се предаде и вперил репетирана пушка во полицајците, пошто тие пукале во него и го раниле. Осумничениот подоцна починал. При преземање на мерки за претрес на куќа собственост на ЗМ, затекнат е ЛМ, кој бил вооружен со автоматска пушка и пружил отпор и не постапил подадените наредби на полициските службеници. Туку, автоматската пушка ја репетирал и вперил кон полициските службеници, пошто било пукано од страна на полициските службеници. Откако ЛМ бил неутрализиран, побарана е медицинска помош од итната медицинска помош, а известен бил и јавен обвинител. Околу 22 часот и 50 минути ЛМ починал, а смртта ја констатирал лекар на итната медицинска помош. Кај ЛМ биле пронајдени и пиштол и рамки за автоматска пушка и куршуми. Увид на местото на настанот извршија полициски екипи, а по наредба на јавен обвинител телото на починатиот е пренесено во одделот за судска медицина во клиничката болница во Тетово за обдукција. Инаку ЛМ е осомничен за убиството што се случи на 5 јули на улицата Штипска во Тетово, кога од Мерцедес во движење е убиен 40-годишниот РТ, кој бил во возило БМВ. Дел од медиумите тогаш објавија дека станува збор за продолжение на стара пресметка меѓу две групи и дека убиството е поврзано со пукањето во Тетовската болница пред неколку месеци, кога исто така имаше настрадани.